Најголем бројот на родните избраници во собранието на Македонија на работа доаѓаат со автомобил, некои со луксузен, други со постар модел. Редко кој од нив е љубител на велосипед. Ровер 25 2002 година, така. А секој ден доаѓаш со кола? Па или со кола или со автобус. Со јавен превоз, да. Точак нешто користам. И со точак користам, да, ама на работа досега немам дојдено. Со точак инаку во секој ден тоа го користам. Автобус. Автобус и личен превоз. Секој ден така? Да. Да. Кога како? Кола имате? Имам, ама не возам. Зашто? Така, затоа што не возам. Некои од пратениците нагласуваат дека се еколошко свесни луѓе, па велат дека не возат автомобили за до работа. Обично пешки, пошто живеам тука при кулица, ама денеска откај моите родители и со возило на плин од еколошки причини. Айрин ендото шо нук ендон там, дјад. О, откиш бе, шо ще ек ти, шко не шибнин тетов, пун... Ей, кико хроми, повдеј се на тие плотнира за шкоку и... Ксој... Чеверија тила скарит ме и внуат ја филтегра. Покрај другите проблеми за пратениците, недостигот од паркинг простор им е дополнителна главоболка. Помовијан ма мир се нукеми кута паркој макина, ке ош, арсија. Седницата свикана во 11 часот, денеска почна половина час подоцна. Пратениците беа различно расположени, некои помалку, некои повеќе. Ке бидат сручени членови кои покажале некучитување на институциите. Задржани од грб. Во оваква атмосфера говореа Крсто Муковски од ВМРО-ДПМНЕ и Горан Мишевски од НСДП. Со една мисла излегуваме, се концентрираме, пет дена зборуваме и тука некој се сето че го минира најмо. Не е фер, не е коректно. Не се нервирате, Муковски. Ама како нема елементарни услови за работа, како сега? Е па нема обште претензии. Па на зелено пазарче да сме има подобри услови, муаве да направиме него тука. Министерот за здравство Никола Тодоров имаше друга грижа, како да ја држи подалеку од камерите својата комуникација преку мобилен. Но и осмиот собраниски ден за новите пратеници всушност заврши без суштински решенија за луѓето кои ги гласаа.